Грѓаните на Кочани синоќе со мирен протест ја подржаа граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Тие се против редефинирање на државата и против секакви делби по етничка основа. На учесниците на протестот им се обрати председателката на Македонското патриотско здружение Славчо Абазов од Кочани, Славица Ангелова, која ги изложи определбите на незината организација како и граѓаните на Кочани кои се против бинационална држава. Сакам да ви се заблагодарам што овие 46 дена масовно ја давате поддршката за унитарна Македонија. До вторник правиме пауза, ги празнуваме празниците, а од вторник повторно масовно да покажеме за унитарна Македонија и против тиранската платформа. Инаку протестите во Кочани продолжуваат во вторник по велигденските празници, а дотогаш граѓаните на Кочани будно ќе ја следат состојбата на политичката криза во државата со надеж дека ќе се променат работите на подобро.